Во името на Централната изборна комисија сакам да ве информирам за досегашниот тек за избор на председател на Социјалдемократскиот сојуз на вонредни внатрепартиски избори кои се одржуваат во 2004 година. Денеска текот на гласањето е во најдобар ред, во една убава демократска атмосфера. Отворени се утринава во 8 часот 77 избирачки места. Исто гласањето ќе трае до 20 часот. Во моментов, пресекот што го направи Централната изборна комисија е во 14 часот и можеме да кажеме дека од вкупно запишаните избирачи на избирачкиот список за избор на председател на Социјалдемократскиот сојуз излезени се 6706 или 28,61%. По завршувањето на гласањето 20 часот ќе информираме и за резултатите и за вкупната излезност, а во текот на денот околу 18 часот можеме да ве информираме преку соопштение или веб страната за вкупната излезност во тој период од запишаните.